Ова е дневникот на Телевизија Плюс. Останете со нас, започнуваме веднаш по кратките најави. Во Бороминков одбележан денот на ЗОК. Одбележан меѓународниот ден на борба против сиромаштија. Мисајловски се сретна со Кумановци. Председателот и врховен командант на вооружените сили Стево Пендаровски и министерката за одбрана Радмила Шекеринска денеска присуствуваа на воената свеченост во касарната Бороминков по повод одбележувањето на денот на здрушената оперативна команда. Пред присутните се обрати и командантот на здрушената оперативна команда генерал майор Павле Арсовски. Во касарната Бороминков, Сдружената оперативна команда со воена свеченост денеска го прослави денот на единицата 17. октомври. На свеченоста присуствуваа председателот и врховен командант на вооружените сили Стево Пендаровски, министерката за одбрана Радмила Шекеринска, началникот на генералштабот на армијата генерал подполковник Васко Јурчиновски, генералите во армијата, поранешни команданти на оваа команда, представници од Министерството за одбрана и генералштабот, поранешни команданти на ЗОК, представници од локалната самоуправа, воени аташеа, акредитирани во државата. Командантот на ЗОК Павле Арсовски во говорот пред присутните истакна дека годината меѓу двата празници на ЗОК била исполнета со многу посветена и пожртвувана работа, успешно завршени проекти и правилно започнати процеси. Нашата татковина ја доби долго очекуваната и одамна заслужената покана за прием во НАТО, рече Арсовски. Стратешката насока од осамостојувањето е предконечно остварување. А минатата година имавме надеж дека наскоро ќе бидеме дел од ова големо семејство, денеска веќе сме сосема сигурни дека стануваме 30-та членка на Алијансата, што за нас отвара нови можности и перспективи. За високата политика овој чин представува успешно завршена работа. Но за нас во армијата допрва предстои сериозна работа за потполно интегрирање во воената компонента на Алијансата. Командантот Арсовски потенцираше дека годинава планираат исто како и предходната да реализираат над 95% од активностите и финансиските средства за обука и вежби. Над 4000 припадници на ЗОК оваа година учествувале во национални и меѓународни вежбовни активности. Арсовски информираше дека дел од нивните предлози и решенија се интегрирани во актуелниот предлог на измени на Законот за служба во армијата, кој наскоро треба да ја помине собраниската процедура. Со овие решенија ќе се подобри статусот на припадниците на армијата и нивниот стандард, но и ќе се редефинираат персоналниот менеджмент и водењето во кариера, посочи командантот на ЗОК. Што е тоа што не очекува во наредниот период? Имаме нова структура и нова формација на армијата. Во ЗОК започнуваме со нов процес на трансформација на нашите сили. Оваа реформа ќе се одбива постепено во наредните 10 години. Етапно ќе се формираат нови состави, а постоечките ќе се доуредуваат. Се подразбира дека во ниту еден момент нема да ја доведеме во прашање борбената готовност и способност на нашите вооружени сили. На свеченоста беа доделени стимулативни мерки на припадниците на ЗОК, а на градоначалникот на Куманово му беше доделена плакета за соработка. Денешната свеченост беше можност присутните да се подсетат на значењето на востанието и на идејата и целите на ослободителната борба на ова востание, чие што крајна цел било создавање на независна и самостојна македонска држава. Востанието било организирано и изведено во исклучително тешки услови, како воено-политички, така и геостратегиски, во периодот непосредно по подпишувањето на Берлинскиот договор, кој на македонскиот народ не му донел слобода. Како последица на одлуките од Берлинскиот конгрес, македонските дејци го засилиле делувањето за слобода, за која се произнеле дека треба да се издействува со собствени сили и средства, за што започнале подготовки за самовооружување и за востание. Востанието било планирано да се крене таму каде што имало најдобри услови за успех, а тоа бил Малешевско-Кренесненскиот крај, каде што претходно било кренато Разловечкото востание.
За ден на ЗОК е определен 17 октомври како спомен на одбележување на значајните историски настани врз кои се темела традициите во армијата, кога во селото Кресна е формиран штабот на македонското кресненско востание, кој е воедно и ден кога е кренато востанието. Од безбедносен аспект, ако не добиеме датум за отпочнување преговори, нема да се случи ништо. Бидејќи безбедноста на државата е загарантирана, рече денеска председателот на Република Северна Македонија Стево Пендаровски од Куманово, каде присуствуваше на одбележувањето на денот на Здружената оперативна команда. Како што додаде тој, ратификацијата за членство во НАТО е при крај и членството во Алијансата значи дека 29 други држави ќе асистираат ако има потреба. Од безбедносен аспект, ако прашувате што, ако не добиеме сега датум за преговори, нема ништо драматично да се случи. Тоа го гарантираат сите институции, дел од нив видовте и денеска. Значи, безбедноста на Република Северна Македонија е загарантирана. Најголема потврда за ова што го зборувам, значи за одржлива безбедност и во наредниот период е тоа што ратификациите за нашето полноправно членство во НАТО одат со забрзана динамика, има 24 од 29, евентуално техничкото одложување на страната на Шпанија може да го пролонгира тоа за некој месец, меѓутоа ние дефинитивно стануваме членка полноправна на најсилната воено-политичка алијанса во историјата на светот и од тој аспект имаме дополнителна гаранција дека 29 други држави, земји членки, ќе ни асистираат ако имаме потреба. Така што од тој аспект граѓаните треба да бидат апсолутно спокојни и мирни. Стануваше збор да добиеме што е можно порано датум за преговори, за да може да влеземе во подлабоки реформи со асистенција од Брисел, од постари демократи, од организација која е докажана дека има принципи и стандарди кои се практично неспоредливи со било која друга организација во светот. Значи, од аспект на безбедност или од аспект на мојата улога и како врховен командант, мислам дека не треба да има никаква дилема, никаков сомнеж, што ако не добиеме датум за преговори. Во однос на стратешката насока, ако не добиеме сега датум за преговори, мислам дека е апсолутно јасно дека ова е најдобрата опција и дека ние и понатаму, како држава, сосема независно која е влада, кој е председател, кои се релевантни политички субјекти, ние мораме и понатаму да продолжиме да работиме за наше целосно асоцирање во Европската унија. Единствените кои повеќе се грижат за иднината на владата отколку за иднината на опозицијата, отколку иднината на државата, се оние кои што не донесоа во ситуација после 14 години од кандидатскиот статус, ние да сме држава која што ги нема почнато преговорите. И мислам дека е тоа неодговорно и недржавничко однесување. Оваа политичка опција ја донесе Македонија до членство во НАТО и оваа политичка опција ќе ги почне преговорите со Европската Унија. Не заради тоа што се трудам да предвидувам, туку заради тоа што ги гледам фактите позади нас. За само две години успеавме од држава која немаше никаква ни европска ни НАТО перспектива да станеме држава која што е пред членството во НАТО и држава за која за прв пат после 2005 ќе дискутираат премиери и председатели и ќе носат одлуки. Единствената причина или единствената бариера која стои помеѓу нас и почетокот на преговори со Европската Унија не се нашите задачи. Тоа дури најскептичната земја Франција го кажа. Од наша страна, нашите обврски се завршени. Единственото што стои помеѓу нас денеска и почетокот на преговори е реформата која што Франција ја заговара, ја предвидува и ја бара, и во поглед на внатрешните состојби во Унијата, но и во поглед на самиот процес на проширување. Стратешка, историски казнива, за жал грешка, е што нашата држава ги изгуби подобрите години за проширување на Европската Унија, во период кога Хрватска влезе, во период кога Црна Гора и Србија ги почнаа преговорите за членство. Ние не можеме назад да го вратиме времето, но може да спречиме повторување на грешките. Покажавме дека државата не ги повторува грешките, сега на потез се европските лидери. Двајца жители на Куманово во два одвоени случаи во текот на вчерашниот ден биле приведени од полицијата под сомнение дека поседуваат наркотици. Како што информираат од Кумановската полиција, околу 16 часот полициски службеници од СВР Куманово ја лишиле од слобода АП 39 години од Куманово, затоа што при извршен преглед кај неа била пронајдена непозната прашкаста материја.
Еден час подоцна полициски службеници го лишиле од слобода ОА 40 години од Кманово, затоа што при извршен преглед кај него била пронајдена непозната кафеава прашкаста материја. Двете приведени лица биле задржани во полициската станица и по целосно документирање на случајот, против нив ќе биде поднесен соодветен поднесок. Со хуманитарна акција денеска беше одбележан меѓународниот ден на борба против сиромаштијата. Организатор на активноста се граѓанските организации поддржани од кабинетот на председателот Стево Пендаровски и општина Куманово, а во соработка со Националниот ромски центар и бизнис заедницата. Стотина прехранбени пакети денеска беа доделени на семејства во социјален ризик од сите етнички заедници во Куманово во рамките на одбележувањето на 17 октомври, меѓународен ден за борба против сиромаштијата. Хуманитарната акција е организирана од граѓанските организации, Коалиција за борба против гладта, Банка за храна на Македонија и Коалиција против фрлање храна, поддржана од кабинетот на председателот Стево Пендаровски и општина Куманово, а во соработка со Националниот ромски центар и бизнис заедница. Председателот и извршен директор на Банката за храна на Македонија Душко Христов порача дека секој од нас треба да биде солидарен. За прв пат во Куманово се надам дека нема да биде последен. Акцијата Банкарство за храна продолжува со голема поддршка на председателот Пендаровски и на сите чинители во нашето општество, они кои што разбраа пораката дека сиромаштијата е феномен против кого треба сите заедно се бориме. Македонија е земја која што има доволно храна, а која се фрла, а може да прехрани и илјадници семејства. Ние како коалиција, значи за борба против гладот и фрлањето храна, три организации сме денеска присутни тука, значи Банка за храна, Национален ромски центар од Куманово и Еврохуман Интернационал од Скопје. Меѓутоа да знаете дека во 15 градови во Македонија сме 21 организација. Ова симболично, овака одбележување на овој ден, да остане само како таква една символика, ова е мала помош што им се пружа на загрозените семејства, на социјално загрозените семејства во нашиот град, но борбата против гладта и сиромаштијата да биде секојдневна и како приоритетна задача на сите фактори и чинители кои треба, органи и институции кои секојдневно треба да работат на ова поле за намалување на гладта и сиромаштијата во нашата држава. И председателот на Националниот ромски центар од Куманово, Ашмет Елезовски, апелираше да се подарува вишок од храна на ранливите категории. Да испатиме една позитивна порака дека секој оној што има малку повеќе од храната што ја поседува или секој оној што работи професионално со храната, кога има вишок на храна, нека ја даде на некое сиромашно семејство, бидејќи со тоа, ако не повеќе, бар семејствата ќе можат да легнат, бидејќи вчера, да ви кажам, дојдоа луѓе кои кажаа, ние вечерва не јадовме, и тоа е секојдневни веќе во целата држава. 70.000 луѓе во државата јадат 2-3 пати неделно, 60% од нив се деца. Многу семејства се прашуваат што ќе јадат утре. Сите треба да се однесуваме одговорно, да не ја фрламе храната. Државата, институциите и граѓанските организации може да се справат со сиромаштијата, беше пораката која ја упатија организаторите по повод Денот за борба против сиромаштија. Моето здравје, мое право е насловот на форум театарот кој се одржа денеска во рамки на проектот Менување на наративите за ромите во здравствените институции, кој го реализира Националниот ромски центар. Националниот ромски центар денеска организираше форум театар насловен Моето здравје, мое право во рамки на проектот Менување на наративите за ромите во здравствените институции, а финансиран од Фондацијата Отворено општество Македонија. Координаторот на проектот Елес Елезовски истакна дека регистрирале случај на дискриминација на ромите во здравствените институции. Преку овој форум театар нашата цел беше да споделиме како една случка на која се среќаваат младите роми во здравствените институции со цел отварање на дискусија за изналоѓање решенија за поефикасна услуга и поефикасна услуга од страна на здравствените работници и нормално пристапот на ромите кон здравствените институции.
Ова беа дел, значи, од вкупните активности кои ги содржат овој проект, во кој време трајање од 11 месеци. Имавме вкупно 9 работилници, по 30 работилници, од кои беа за креативно пишување, креативно видео и форум театар. Во рамки на овој проект се изработени и 3 креативни видеа во кои учествувале млади од 17 до 23 години и кои активно се вклучиле во изнаоѓање решенија и намалување на предрасудите и стереотипите. Министерството за труд и социјална политика соопштува дека согласно со законот за празниците, 23 октомври среда, денот на македонската револуционерна борба е наработен ден за сите граѓани на Република Северна Македонија. Истовремено Министерството за труд и социјална политика на граѓаните им го честита денот на македонската револуционерна борба. Кумановци синоќа имаа можност во просториите на Обштинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ да се сретнат со подпредседателот на партијата Владо Мисајловски и да го информираат за проблемите со кои што се соочуваат. Посетата е во рамки на кампањата «Разговори за обнова на Македонија». Подпредседателот на ВМРО-ДПМНЕ Владо Мисајловски синоќа во Обштинскиот комитет на партијата се сретна со граѓаните во рамки на кампањата «Разговори за обнова на Македонија». Тој истакна дека кумановци, исто како и граѓаните на другите градови во државата, го запознале со проблемите со кои што се соочуваат и на кои на вистина треба да се обрне внимание. Вистина имаш одлични работи, што ја ќе почнам и да ги користам и да ги објаснам на секаде каде што можам, бидејќи само треба внимателно да се разгледаат и да се анализира, зашто има толку различни иницијативи, проекти, но и она што ги тишти граѓаните што се избркани во загубарите тука во Куманово, никоја што не се рестартирани, има ветувања што граѓаните наистина се излажени и очекуваат дека утре тоа треба да им се врати, бидејќи некогаш очекувале дека тоа ќе се случи веќе трета, четврта година тоа нема да го добијат. И си говара, граѓаните имаат прак еден на толеранција, но тој прак кога ќе се надмини и ќе отиде, граѓаните ќе си ја земат контролата во своји раце, народот ќе си ја врати до вербата и ВМРО-ДПМНЕ ќе се врати на власт и се ова што го слушаме мора да го реализирам. Тој упати апел до кумановци да го посетат нивниот штаб во поранешен комитет и да ги кажат своите проблеми кои може да се најдат во програмата која што ја изработуваат. Да почнеме да дискутираме со нив, да разговараме за направиме една солидна и убава програма каде што секој ќе се прочита утре со неговата идеја, со неговиот проект и се разбира она што може да го издржи државата како проект, а не само да ветуваме како 600 км автопати, дека платите, не знам, со закон ќе ги изголемуваме, а гледаме дека економијата не може да издржи и така натака. Членот на извршниот комитет на ВМРО-ДПМНЕ Игор Божиновски посочи дека во Куманово во целост е присликана неспособноста на централната власт. Според него градоначалникот Максим Димитриевски во овие години откако е на чело на општината, покажал дека не знае да менаџира и да ги решава проблемите на граѓаните. Дополни дека не се реализирани ветените проекти и капитални инвестиции, па затоа посочи дека наследните избори ќе ја побараат поддршката на кумановци по 3 децении за прв пат да ја водат локалната самоуправа и да ги видат разликите. Не е она капитална инвестиција, монтажна импровизирана гаража во центарот на градот, за која многу муабети може ги слушне ако прочета по градскиот плоштад, какво е мислењето на нашите сограѓани. Максим Димитриевски не го реши, не реши и не почна да го спроведува гасификацијата, не го реши водоснабдителниот систем и многу други проекти. И може би најболно е што Максим Димитриевски не презема ништо на тема загадување. Знаете дека Куманово, лани, оваа време, беше број 1, не во Република Македонија, не на Балканот, туку пошироко, во Европа и во светски рамки, број 1 град по загадување, а знаеме, од пред некој ден започна грејната сезона и очекуваме, за жал, тоа да се повтори и оваа година. Божиновски го повика првиот човек на Куманово да почне да одговара на прашањата кои што му ги поставуваат, меѓу кои и прашањето за издавање на деловен имот во рамки на поранешен комитет. Во Центарот за култура вечерва ќе се отвори изложбата на слики од 56-та интернационална струмичка ликовна колонија. Изложбата е во организација на Националната установа Антон Панов од Струмица.
Инако учество на ова изложба зедоа 14 уметници од Бугарија, Полска, Грција, Србија, Русија, САД и Македонија, кои што создадоа 20-тина дела инспирирани од своето непосредно обкружување, како и од знаменитостите на Струмица. Повеќе за изложбата, која ќе се отвори во 20 часот, од изјавата што следува. Би сакал да ги покана вашите гледачи вечер во изложбениот салон на Националната установа Центра за култура од Куманово да присутуваат на отворањето на 56-то издание на Интернационалната струмичка ликовна колонија. Инаку се работи за една од најстарите и најреномираните наши колонии, која што секогаш го има признакот интернационално, така да и ова година се вклучи 14 уметника од Македонија, Србија, Русија, Соединетите Американски држави и творија во летниот период во текот на 2019 година. Значи се работи за најново издание, изработи негде околу 30-тина дела. Кај нас по салонот се присутни 20 дела, 19 дела се слики, масло на платно и имаме еден мозаик. Инаку очекувам публиката да прояви одреден интерес за овој изложба, бидејќи во последниве 20-тина години редовно ги презентираме сите издания на ова реномирана ликовна колонија. Во продолжение вестите од Македонија. Се прават последни дипломатски напори Македонија да добие датум за почеток на преговорите со Европската Унија. Државниот врв ќе лобира до последен момент за позитивна одлука на седницата на Европскиот Совет во Брисел. Ова го изјави председателот Стево Пендаровски, напоменувајќи дека не сака да верува дека земјава ги загубила шансите за почеток на пристапните преговори. Дали Македонија ќе добие задоволителна формулација од Брисел ќе се знае утре попладне, кога официјално ќе биде соопштена конечната одлука на лидерите на земјите членки на Унијата. И во случај на негативна одлука, како што напомена Пендаровски, Европа и нашето интегрирање остануваат единствена опција. Во текот на следната недела, Скопскиот кривичен суд треба да одлучи дали ќе го одобри обвинението за случајот рекет. Екс-шефицата на СЈО Катица Јанева, која е второ обвината, преку своите адвокати, приговорот на обвинението, кое го доби на почетокот на неделава, треба да го достави до вторник, а апелациониот суд ќе треба да одлучи. Освен Јанева, во случајот обвинети се и Боки 13, кој е во притвор, и Зоран Милески Кичеец, кој со одобрение на обвинителството е во домашен притвор. Босанскиот пејач Дино Мерлин ќе пее на плоштадот Македонија во Скопје на дочекот на Нова година. Градоначалникот Петри Шилегов и Дино Мерлин денеска на пресконференција го најавија настанот и програмата за новогодишната ноќ. Како што кажа Шилегов, настапот на Мерлин го најавуваат 2,5 месеца порано, оти сметаат дека голем број туристи од регионот ќе дојдат во Скопје да ја дочекаат новата година. Босанскиот пејач кажа дека очекува најмалку 50.000 луѓе заедно со него да ја прослават новата година на плоштадот во Скопје. Времето денеска во Куманово беше сончево. Максималната температура се искачи до 26 степени, а минималната беше 9. За утре метеоролозите најавуваат сончево време. Дневната температура ќе достигне до 26 степени, а утринската ќе биде до 10. А вие, почитувани гледачи, во продолжение проследете го извештајот од Државната лотарија на Македонија. Довидување и убава и пријатна вечер.